Нов позитивен случај на коронавирус во текстилната индустрија. Работничката не е од седумте конфекции кои беа опфатени со скринингот, туку станува збор за нова осма поред. Епидемиолозите велат дека среќа во несреќа е што работничката била известен период на боледување. Денеска се прави епидемиолошка анкета и утврдување на контактите. Како и дали станува збор за формирање на нов кластер? Седми поред во Штипскиот регион. Реакција има и од оние кои се тестирани, бидејќи над 5 дена ги чекаат резултатите. Постојано пристигнуваат резултати, како тестираните, така и ние ги чекаме резултатите од лабораториите. Затоа и молиме да бидат трпеливи. Но поставањето под контрола на текстилниот кластер деновите се регистрирали нов со сезонските работници за берба на вишните. На социјалните мрежи се појави видео во кое се гледа како превозник ги транспортира работниците без да ги почитува протоколите. Нема ниту дистанца, ниту пак се носат маски. Од фирмата Фруктана, чиј е автобусот од видеото, велат во него не се нивните работници, бидејќи немаат плантажи, туку само погон за преработка. Нивниот автобус вчера го позајмиле но со работници кои имале проблеми со организирањето на превозот. Возачот на автобусот има подпишано изјава за почитување на здравствените протоколи. Задолжен е со заштитна опрема. Ако не ги почитува протоколите, ќе следува дисциплинска постапка. Нам, здравјето на нашите и здравјето на сите сезонски работници не е важно. Затоа што ако не се заврши бербата на вишни навреме и не се прибере родот, тогаш нема што да работиме цела година. Пред еден месец гласен текстилец алармираше дека токму автобускиот превоз на текстилните работници е местото каде што има можност да се шири вирусот. Но откако инспекторите излегоа на терен, сега работниците се возат според протоколи и самите превозници бараат маски и растојани од работниците.